Добро идете во студио за Тамара Чаусидис, синдикален лидер на новинарите, и Артан Садику, член на Солидарност. Во Солидарност постои некаква хоризонтална поставеност, сите се членови, нема лидер, но тоа не ја обезвреднува значајноста на ова движење. Говориме за денешниот протест за законот за хонорари, односно за зголемувањето на данокот на хонорари. Проценките се дека имало помеѓу 3.000 и 4.000 луѓе. Се оперира со такви бројки од страна на некои медиуми, но мене ме интересира вашиот став за значајноста, дали сметате дека е успешен овој протест? Па, видете, ние бевме внатре и сметаме дека спекулациите околу бројот не се релевантни. Оно што е битно е енергијата која што беше присутна денеска таму и од аспект на луѓе кои учествува и кои го организира, ние сме повеќе од задоволни. Морам да кажам дека овој протест е прв. Очекуваме дека ќе има уште протести, затоа што допрва ќе се видат ефектите на овие измени, така што луѓето уште повеќе ќе го почувствуваат на своја кожа и ќе разберат потребата да се солидаризираат и со оние кои предупредува што ќе се случи. Ќе го почувствуваат ударот од овој закон. Имајте предвид дека во Македонија долго време патиме од граѓанска апатија, политичка апатија на граѓаните. Ако денес присуствувавте на протестот, енергијата за која збори Тамара, гласноста на учесниците на тој протест и масовноста на граѓаните таму укажува на една работа дека протестот е успешен и дека граѓаните почнуваат да се активираат на прашања кои се политички релевантни за нивниот секојдневен живот. Ова е еден нов момент во политичкиот живот во Македонија и во историјата политичка на оваа држава, кој сметам дека понатага ќе се гради се по јако и ќе мобилизира повеќе граѓани во вклучување во процесите на носење на одлука, кои во оваа држава во последните месеци стануваат се понедемократски и понетранспарентни, а взаемно на тоа се повеќе расте граѓанската мобилизација и отпорот кон таквиот процес. Да. Се придружија ли синдикалните лидери? Во таа толпа маса тешко можеш се забележено секој да. Вие имате. Видете, подписниците на повелбата се неколку синдикати. Конфедерацијата на слободни синдикати, синдикални организации, да. Синдикатот на УПОС, синдикатот на дипломатската служба, синдикатот на новинарите, тие се и организатори и учесници на овој протест заедно со левичарските движења. Ленка и Солидарност. Да, тука беше и синдикатот, ново формираниот синдикат на културните уметници, кој што исто така не подржа, организирано не подржа актерите, не подржа преведувачите, еснафи, представени организации невладини, представени преку поединци, представени и организирано, се повеќе го препознаваат ова како еден автентичен изблик на граѓанска непослушност, ако сакате, или обид да се сигнализира дека работите дојдоа до таму да мораме да излеземе на улица. Тоа укажува на фактот дека обсегот на оние кои ќе бидат засегнати директно од новиот закон за придонеси е огромен и тек, како што кажа Тамара, сега се дознаваат можните ефекти на законот и токму заради тоа денеска имаше толкава солидаризација од различни бранши на луѓе доаѓајќи од различни животни искуства и работни искуства. Да. И сметам дека тој процес ќе продолжи и тек треба да се и една работа, должност на организаторите на протестот е да се објасни суштинскиот карактер на овој закон, кој од една страна изгледа дека им нуди на луѓето заштита, но од друга страна тој е напад на најранливите категории кои работат во ова општество, а особено на оние кои работат во тотално прекарни услови, во услови на необезбеден труд, во услови на необезбедени безбедност на работно место и на сигурност на работното место. Сите тие услови, мислам дека во иднина ќе придонесат во зголемување на незадоволството и во повикување на одговорност на власт кои носат такви закони без никакво консултирање со најзасегнатите од тој закон. Едни од засегнатите се и студентскиот пленум и всушност и представници дел од студентите, да, тие луѓе беа таму. Да. Тие ќе го почувствуваат, како што вели, на својот грб, ќе почувствуваат тежината на овој закон. Токму тие деца се всушност дел од хонорарните работници. Од идните хонорарни работници, но и сега, но и сега работат за да си помогнат во студирањето и тоа е
една од опасностите од овие измени на петте закони е токму тоа што ќе се потикнат, практично се озаконува прекарната работа, ќе се потикнат работодавачите веќе да не вработуваат, да го дерогираат законот за работни односи. Тој не е случајно системски закон. Тоа е закон кој ги штити, бидејќи кога вие преговарате со работодавачот, вие немате еднаква позиција. И законот ве штити, ви ги дава тие годишен одмор, К-15, еве сега кое што го гледате како го заобиколуваат, боледувања и така натаму, право на отказен рок, право на одштета при отпуштање. Сето тоа хонорарните работници го немаат. И сето тоа во иднина сите нови вработувања ќе бидат такви, не случајно, тоа е тренд кој што тоа е алатка која што сега им е дадена на работодавачите, кој што би било наивно да очекуваме да дека нема да ја използуваат. Дополнително и луѓето кои се вработени ќе бидат многу погодени. Јас знам професори на пример. Професори имаат дел плата што им влегува во основна плата универзитетски професори, а дели ми се плаќа како авторски хонорари, тоа се оние варијабили, бројот на студенти и така натаму. Значи они дупло ќе бидат односно дупло ќе плаќаат даноци за здравство, дупло за пензиско, а притоа нели за овие законски измени предвидуваат парите да одат во првиот столб кој што ги сервисира постојните пензионери. Има и втор и трет столб кој што каде што би можеле вие да одредите. Видете, ова организација, ние сме организатори на протести, ние сме синдикати. По дефиниција, синдикатите не би требало да бидат против економско-социјална сигурност на вработените. Но, всушност, фактот дека ние реагираме говори дека се ова лажни социјални мерки. Токму тука сега да се надоврзам со... Се зголемува јазот на сир меѓу сиромашните и богатите. Во принцип, секое движење за социјална правда би се залагало за зголемување на даноците и за плаќање на придонеси, кои би се вратили понатака како социјални трансфери, како безбедност за вработените и за пензионерите. Но, не можеме во принцип тоа да го дискутираме, току мора конкретно да генерализираме условите во кои се водуват овие мерки. Во сегашните услови, ако гледаме, ако го анализираме законот и предлогот на закон и предлозите конкретни, прво, имаме дискриминација, затоа што се ослободуваат државните службеници, од втора страна имаме ужасен класен елемент кој е присутен во новите измени. Тоа значи дека исто како и со приходите од плата, така и со хонорарите, оние луѓе кои ги земат најголемите хонорари и најголемите плати од држава, оние кои земат над 180 илјади денари месечно, тие ќе бидат ослободени од плаќање придонеси на таа сума. Тоа значи дека тоа ќе биде максималната основица на која ќе се прерачунаат придонесите. Значи, конкретниот предлог се однесува на плаќање на придонеси на ниско, оние кои имаат ниски примања од хонорарите, од друга страна, оние кои имаат високи хонорарни примања, се ослободуваат. Тука има директен класен елемент и тоа не е во приход на работниците, не е во приход на социјалната правда, туку ги зголемува разликите социјални во држава, која од друга страна е држава со најголеми социоекономски разлики, не само во Европа, туку и во споредба со бившите републики на Советскиот Сојуз. Тоа значи дека владата ефективно се бори за земање, за скратување на приходите на оние кои имаат ниски приходи, а ги ослободува и ги бенефицира и ги привилегира оние кои имаат највисоки примања преку хонорари или пак преку плати, ослободувајќи ги нив од приходите. Тоа значи дека... Врз која основа ја прави таа дискриминација ако се иземани политичарите, функционерите, државните службеници. Случајот имаме дека имаме класичен пример на класна борба од страна на одредена политичка елита која ги штити своите луѓе, своите бизнисмени, своите платеници со најголеми примања, а дупката во буџетот која се појавува токму поради таа дискриминација и тој бенефит кој го добиваат најбогатите и оние со најголеми примања во држава, сега мора да се пополнува од оние кои едва преживуваат на несигурни работни места и прекарни услови на работа. Имаат ли луѓето представа за тежината на овие елементи кои ги говорите? Па ќе ја добија таа представа, ако не порано, веднаш откако ќе почнат овие измени да функционираат, а тоа е за десетина дена, станува збор за 120 илјади луѓе. 90% од нив спаѓаат во ниско доходовни семејства.
Значи, они ке бидат загрозени. Проблемот, да речеме, кај новинарите. Тоа е стереотип дека хонорарно ангажираните луѓе имаат многу големи плати. Имаат некои, меѓу новинарите тој број е многу мал. Станува збор за минимални плати, станува збор за многу мали примања, кои сега ке бидат десеткувани. И тоа е она што... Во држава која сака да воведе социјална правда и сака да се грижи за незините граѓани да имаат барем некој ниво на достоинствен живот, во сите примери во светот тоа се врши според преку прогресивно оданочување, ужасно прогресивно, особено на оние кои имаат највисоки примања, или преку хонорар, или преку примања од плата. Тоа во Македонија е укинато, со тоа е во директен напад принципот уставен на социјална држава со бенефициране на оние кои имаат најголеми примања во државата. Со ваквата одлука, владата потполно се става во одбрана на најбогатите во државата, на оние кои имаат највисоки примања, а се става во напад на оние најниски класи, кои се најранливи, обезправените, кои ќе станат во, ќе стапат во услови уште потешки на живот од кога овој закон ќе биде усвоен и ќе почне да се спроведува. Законот е усвоен. Само да се спроведува. Да. Ние баравме да се стопира. Баравте и средба со Да ви кажам, Синдикатот на новинарите во октомври побара писмено, се јавивме, прашавме каде да испратиме барање, да се сретнеме, да укажеме на проблемите што ќе се случат, апсолутно не игнорира. Потоа под подписниците на повелбата, каде што сме ние дел, и формално, и преку пресконференција со јавна изјава упатија барање. Меѓутоа, видете, не е само што ќе се случи со овие измени, меѓутоа начинот на кој се носи. Веќе ви укажува дека нешто не е во ред. Во сред лето, во јули, Економско-социјалниот совет, каде што седат големите синдикати, кои што климаат со глава и каде што хонорарните работници не членуваат, бошто тие не ги признаваат хонорарните, тие признаваат само вработени, дури се и непријателски настроени кон... Најранливата категорија. И работодавачите, и министерот, тоа е Економско-социјален совет, носат одлука, тоа иде во скратена постапка во собрание, пет закони се менуваат во скратена постапка и вие на почетокот на август веќе имате готова ситуација. Ниту сме прашани, ниту и еве се обидуваме да укажеме со фино, немојте, аргументите ги кажуваме, пазете, синдикати ви кажуваат, не е ова на вистина социјална мерка. Апсолутно не игнорираат. Јавна дебата не постои воопшто. Тоа укажува на една друга ствар, на тенденцијата на оваа власт да се носат закони по скратена постапка. Во историјата на Македонија нема таква пракса да се носат толку многу закони и толку важни закони по скратена постапка, да се носат 140 закони во еден ден по скратена постапка и тоа системски измени на важни системски закони во државата. Тоа укажува на фактот дека незадоволството на граѓаните од една страна е мотивирана и од таквиот однос на властите спрема граѓаните, спрема нивниот животен стандард и спрема нивниот секојдневен живот. Од тука сметам дека мобилизацијата, тој е уште еден друг елемент, самиот процес, самиот начин на нетранспарентен, недемократски, без јавна дебата на носење на закони, ризикува да произведе уште поголема граѓанска непослушност и граѓанска непослушност и незадоволство. Некои од опинион мејкерите и пундитите сметаат дека всушност станува збор за политичка одлука што се однесува до законот за хонорари. Зошто? Делот медиумите, оние кои работат и едва и преживуваат, делот невладените организации, говориме за критичките медиуми, не за опозицијските, за разбира, кога видиме критички, ја критикуваат власта, без разлика која е на власт во моментов, ќе бидат принудени или да ги затворат медиумите и невладените организации, или едва и да преживеат и воопшто немаат услови, начин како да работат. Има логика во таквото размислување. Предпоставувам дека главниот мотив е полнење на празниот фонд. Меѓутоа, ова се оние сайд ефекти кои што веројатно добро им доаѓаат. Критичките медиуми на вистина одвај преживуваат. Преживуваат на проекти, а проектите се базираат на буџетски активности, каде што не може да се менуваат. Така што предпоставувам дека и тоа е еден од мотивите.
останува да се види, меѓутоа стравот дека ефектите од овие измени ќе доведе до затварање, бидејќи нашите медиуми не функционираат на регуларен и легален пазар, вие имате една страшна селективност, имате финансирање на медиуми преку реклами и имате, нели, владини реклами преку буџет, еве така да кажеме, и имате медиуми кои обстојувате така, буквално партизански. Они дополнително ќе бидат удрени. Причините за хонорарни ангажмани на новинарите се од два мотива. Тоа е кај критичките медиуми, да не се лажеме, таму има многу хонорарци, бидејќи прво тие медиуми и не знаат дали ќе профункционираат следните 6 месеци или година дена. Тие буквално се борат за секој ден и за секој месец да обстанат. Вториот мотив е држање на новинарите во вазална, во условена позиција, бидејќи вие кога можете некого да отпуштите со телефонски повик само, зашто би му давале договор на неопределено, зашто би му давале бенефиции, право да се синдикално да се организира па да се расправа и така натаму. Така што мислам дека тоа се мотивите и ефектите допрва ќе се видат. Студентскиот пленум, една од етикетите беше дека организаторите се сушно Сорос, односно Соросоидите, како и опозицијската СДСМ. Постои, гледате ли опасност да се случи исто со овој тип на движење и на протести? Мислам дека тоа веќе е пракса која е измитена од страна на провладините медиуми. Мислам дека таа риторика почнува веќе и да ја напуштаат, токму поради фактот гледа дека таа не пие вода. Но за окружувањето останува? Тоа останува, но више станува објект на гротеска, на јавна бладмажа, на дегутантност. И мислам дека ако барем 2 минути после посвета да размислат на тој потек, како оцрнување на оние граѓани кои се директно засегнати за нивната секојдневна животна екзистенција, ќе сватат дека тоа нема да профункционира и мислам дека тоа после претходниот студентски протест на кој се направи дури и јавен цинизам на таквиот начин на функционирање на тие медиуми, више немаат начин на кој ќе ги оцрнат и ќе ги стигматизираат овие граѓански движења и сметам дека граѓанските движења многу добро се снаоѓаат со таквите тенденции и успеваат да ги субвертираат и да ги вратат во нивна собствена полза. Ќе има ли нови протести, че усиди си Садико? Па ја мислам дека ќе има, да. Мислам дека тенденцијата на властите која воопшто не ги слуша луѓето на улица, која, како што кажав, е една од по скорешните пракси во Македонија, кои имаме демократски изрив на незадоволство. Ако тој демократски изрив на незадоволство не го слушате, по логичен след на настаните, тоа незадоволство константно ќе раст. До сега сме сведоци дека тврдоглавоста на сегашните власти останува на истата линија, а единствено што може да се смени е мобилизацијата и гневот кај граѓаните кои се директно засегнати за нивниот секојдневен живот од ваквите промени. Добро, јас благодарам што бевте. Благодарам.